Компаниите не сакаат да вработуваат лица со попреченост. И покрај големиот број на мерки и бенефиции, сепак интересот за давање работа на инвалидно лице сѐ уште е многу слаб, потенцираат од Стопанската комора на Македонија. Постои недоволен интерес од страна на компаниите за вработување на лица со хендикеп, затоа одиме со цел да се зголеми овој интерес и едноставно да има една поголема корпоративна општествена одговорност и на самите компании со цел да оспособат и прилагодат, да кажеме, места за да можат лицата со хендикеп да почнат да работат. Со цел интересот да се зголеми, денес во Штип се одржа една од низата предвидени обуки, на кои на компаниите им се презентираат бенефитите од вработување на лица со попреченост. Но освен финансиската мотивација, целта на овие обуки е да се подигне и свеста кај сите работодавачи. Да се информираат околу тоа кои се нивните права околу вработувањето, но од друга страна малку и да им укажеме на компаниите дека вработувањето на лицата со хендикеп не значи дека тогаш таа работна задача нема да биде извршена или дека лицата со хендикеп не можат да работат. Досега, преку проекти или владини мерки, од источниот регион се вработени дваесетина лица со попреченост.